ќе има пари од Европската Унија за државите од Западен Балкан што се подготвени да направат реформи кои ќе им овозможат пристап до заедничкиот пазар. Планот на денешниот самит во Тирана пред лидерите од Берлинскиот процес го презентираше шефицата на Европската комисија фон дер Лајен. Македонија на самитот ја представува премиерот Димитар Ковачевски, кој утринава се сретна со еврокомесарот Вархеј, а во текот на денот планирана е и средба со германскиот канцелар Олаф Шолц. Во Тирана е Јован Ѓорговски. Јован, добар ден, познати ли се некакви детали од планот на Европската Унија за регионот? Добар ден, Тања, од Тирана. Главна тема тука на самитот на лидерите од Берлинскиот процес тука во Тирана покрај европските интеграции, секако е и економијата, како што кажа и ти, за сега не се познати повеќе детали. Урсула фон дер Лајен, шефицата на Европската комисија, на почетокот на самитот тука само посочи во кратка изјава, кажа дека пристап до европските фондови ќе има за земјите кои ќе ги спроведат потребните реформи. Таа исто така кажа дека Европската унија сака да го отвори и пазарот за компаниите од земјите од Западен Балкан. Инаку самитот тука во Тирана, кој е прв што се одржува од Берлинскиот процес во земја од Западен Балкан, собра голем број на лидери присутни не само од регионот, туку и од пошироко, присутни се шпанскиот премиер Педро Санчес, холандскиот Марк Руте, грчкиот премиер Кириакос Мицотакис, присутни се лидерите на Хрватска, Словенија, присутен и германскиот канцелар Олаф Шолц, кој исто така изрази поддршка за заедничките иницијативи за зголемена соработка помеѓу земјите од Западен Балкан, пред се во делот на економијата пред почетокот на самитот. Инаку исто така изјава даде и председателот на Европскиот совет Шарл Мишел, кој пак покрај тоа што ги поздрави напорите за заедничка економска соработка на земјите од Западен Балкан, ја повтори пораката дека и Европската унија, но и земјите од регионот треба да бидат подготвени за членство до 2030 година. Да ги погледнеме тука нивните изјави. We want to basically open in specific areas the doors of the single market, the European single market, to Western Balkan companies, and this we have to engineer now. But, of course, opening the door is not enough. The Western Balkan countries also need to complete their regional common market. And this means that it is a condition that the Western Balkan countries also give access to their neighbors, to their market. In other words, if I turn it around, if there are blockages, the only one you can block is yourself. The others will move on. In the Western Balkans, your journey to the EU began more than 20 years ago. And yes, it has been a slow road, too slow, disappointing to you in the region and to us in the EU, but now we all feel, we all know it's time to keep our promise. You know that you must deliver on your commitments, starting with the necessary reforms, and in the EU, we need to prepare to welcome new members. I repeat again, I believe, we must be ready on both sides by 2030 to enlarge. Discuss today our ideas about how to make regional cooperation a success story. Any progress you make on the common regional market will bring you significantly closer to EU standards. You can count on my support. Јован, како што споменавме, македонската делегација на самитот ја предводи премиерот Ковачевски, со кого тој се сретна во Тирана, и има ли некакви новини во врска со нашите евроинтеграции? Така, Тања, утринава македонскиот премиер Ковачевски се сретна со еврокомесарот за проширување Оливер Вархеј. На средбата, како што соопштија од владата, станало збор секако за македонските евроинтеграции. Двајцата разговарале и за процесот на уставните измени, а се согласиле дека македонскиот евроинтегративен пат мора да продолжи. Станало збор и за планот за раст, кој, како што соопштија од владата, бил оценет дека одлична можност за Македонија и за македонските граѓани. Попладнево, инаку, околу 17
часот. Предвидена е изјава, предвидена е и средба на македонскиот премиер и со германскиот канцелар Олаф Шолц. А Ковачевски по план би требало да даде и изјава за текот и исходот на тоа каков бил денешниот ден. Пред да почне самитот, тој даде и една кратка изјава пред почетокот, така да предлагам да ја погледнеме и таа изјава. Очекувањето се дека ќе имаме конструктивна дискусија прво во однос на зголемување на регионалната соработка, во однос на зголемување на инвестициите за поврзување на регионот, односно на сите земји во регионот, и посебно разговори во однос на обезбедување на енергетска независност. Утрово имав состанок со комесарот Вархеи, на кој што разговаравме за процесот на проширувањето. Прво во однос на скрининг процесот, кој што веќе се ближи кон својата финална фаза и кон подготовката на финалните извештаи. Меѓутоа исто така разговаравме и за поврзувањето помеѓу земјите од Западен Балкан, пред се тука мислам на дигиталното поврзување, кое што е едно од основите за воспоставување на заеднички регионален пазар, кој што ќе биде компатибилен со заедничкиот европски пазар за воспоставување на инфраструктура и на механизми. А инаку во текот на денот предвидено е подпишување на повеќе документи и заклучоци, меѓусебно признавање на дипломи, пред се во областта на медицината и денталната и за забарството. Инаку за околу 17:45 предвидена е изедничка изјава тука од во Тирана за заклучоците кои што се донесени. За крај само да кажам дека иако беше најавено присуство на францускиот претседател Емануел Макрон, тој сепак не е тука, но според информациите кои ги имаме, тој би пристигнал во текот на утрешниот ден, кога би се сретнал со албанскиот премиер Еди Рама. Тоа се сите детали за сега, секако со повеќе информации во следното информативно издание.